Здружението на граѓани Јосип Броз Тито и оваа година со дефиле низ кочанските улици и носење на штафетата на младоста го одбележаа 25 мај, Денот на младоста. Кочанското здружение, поддржувачи на ликот и делото на Јосип Броз Тито, е единствено кое секоја година го одбележува овој празник, како и сите други значајни датуми од бивша СФРЈ. Денеска, како и секоја година, и оваа година го обележавме Денот на младоста, 25 мај, и роден денот на маршалот на Југославија, Јосип Броз Тито, со манифестација, со носење на штафетата, со коли низ градот и во кое што имаше одреден број на учесници кои што учествуваа да ја обележиме таа манифестација, бидејќи во Македонија само ние, како Здружение на граѓани Јосип Броз Тито, го прославуваме тој празник. Кочанските титовисти продефилираа низ улиците со знамиња и обележја на поранешна СФРЈ и потсетија дека ликот и делото на маршалот Тито никогаш нема да се заборават.